Би рекол дека ова е еден од 200 проекти кои што се финансираат од програмата за рурален развој, односно тоа е преку Министерството за земјоделство и владата која ги носи програмите. Сите овие 200 проекти се со финансиска поддршка од 38 милиони евра. Самиот овој проект е некаде 14,6 милиони денари во инвестицијата од истата програма за рурален развој. Она што можевме да го видиме овдека, дека една прекрасна природа која ќе даде живот и за локалното население, сепак ќе помогне и за, токму како што беше кажано, за рекреативно движење, односно за една пешачка, велосипедска патека каде што ќе можат граѓаните да ја користат, а секако ќе биде во една ваква природа и за уживање пред се, и тоа е едно за поздравување што е решено да се направи токму еден ваков проект да биде финансиран и побаран од самата општина, бидејќи сепак се размислува и за заживување на руралните населенија, на руралните средини, а тоа е еден ваков добар пример, токму тоа е и политиката, односно на владата за создавање на адекватни, односно на поволни услови за сите, за да можат да уживаат и во оваа природа. Верувам дека ова ќе биде исто така и една дестинација која што ќе привлекува и од други туристи надвор од самата општина, а секако вие подобро знаете дека поврзува и неколку атрактивни локации кои што се на само неколку километри, а поради опасноста од движењето на патот, ова ќе помогне навистина да самите граѓани на општината, а и сите туристи кои ќе дојдат во градот при посетата, да може и да има што да се пофали, што да се каже, бидејќи сепак е еден благодет кој што сите